Нека биде магија, празниците може да започнат! Крушево ја започна празничната бајка која што ќе трае од викендов па се до Бадник. Празничниот шепот на Крушевската чаршија во наредните десетина денови ќе понуди забава и празнична магија за сите посетители како никогаш досега. Крушевски специјалитети, греено вино, локум, целувки и други благи посластици, книги и ракотворби, се само дел од изложените производи на штандовите, а за присутните секој ден ќе има денска и ноќна забава. Главната идеја за овој настан е прво да се заживее чаршијата, потоа збогатување на туристичката понуда на Крушево и нешто што е многу важно за нас како дел од организацијата на овој настан, тоа е моментот на заедништво и колективност, нешто што било во сршта на старите крушевчани и што на наше големо задоволство како организација го поттикнавме кај нашите сограѓани во овој период на организација на овој настан. Организатори се Здружението Крушевски манифест и Општина Крушево, поддржани од општествено одговорни компании. Се вклучија сите туристички објекти во градот и мислам дека ќе биде сето фул. Ова е нешто ново и се надевам дека ќе прерасне, нели, во традиција, секако се е убаво што и да се случува, да има луѓе. Крушево е туристички град. Ова за прв пат се случува во Крушево и како што гледате има доста народ. Посебно младите имаат многу добри изработки и сите со нешто учествуваме. Крушевската чаршија ќе биде претворена во вистинска сцена на отворено, каде што ќе има спој на уметноста, културата и традицијата. Крушево е преполно, се бара место плюс. Меѓутоа, во наредниот период ќе имаме доволно места да ги угостиме сите оние влюбеници во природата, во зимските рекреативни спортови, во убавата храна која ја нуди Крушево и еве ова прилика ја искористувам да ги поканам истите да ни дојдат. Во Крушево во моментов недостасува уште само снегот, за да бајката биде комплетна. Но и без него, со целата оваа понудена програма, се задоволуваат сите вкусови. За Сител, Дарко Штарговски.